Прашањето што договорил Заев со Бугарија предизвика бура реакции кај голем број политичари, аналитичари и историчари, поделени мислењата кај бивши политички функционери. Дали овие препокување се само собирање на политички поени или зачувување на државните интереси? Обединета македонска организација Илинден од Република Бугарија со став во врска со договорот. Председателот на организацијата Јордан Костадинов Иванов вели доколку Заев прифати договор во кој ќе бидат содржани истите спорни точки, заради кој досега не беше подпишан, а и денес јавноста гласно негодува, дури тогаш ќе се предизвика бура, која не само што ќе ги залади односите, туку и ќе ги врати со децени наназад. Тој исто така истакнува дека тие како организација ќе излезат со пропаганда за да не постои декларацијата како документ помеѓу двете држави. Во врска со договор за добрососедство меѓу Република Македонија и Република Бугарија, Обединетата македонска организација во Управниот совет има став да тој е договор да се публикува публично во пресата и по радиото и по телевизијата да се распространи, народот да бъде запознат и ние в него, като се запознаеме с тоя материал, с тоя текст, ние имаме възможност да излезнеме с декларация за проблемите на македонците во Бугарија. Без решаването, без даването на националните човекови права на македонците во Бугарија, тој договор не постои за нас македонците и не треба да се подпишува од никој државник, политик и дипломат од Република Македонија. Направена таа постъпка, това е предавство и катастрофа за македонската нација, която е подложена на пълно уништуване и насилствена асимилација. Со това ние ги преземеме, ќе излеземе с декларација, ќе разпространиме между нашите членове и симпатизанти и ќе водим пропаганда за таа декларација да бъде анулирана и да не постои като документ между двете држави. Поранешниот премиер и председател на ВМРО-ДПМНЕ смета дека ако не беше колишефистичката политика на ВМРО-ДПМНЕ, немаше ни да има полувето од бугарска страна и воопшто немаше ни да има потреба од таков договор. За него овој договор не е спорен, а уште помалку заедничката прослава на некои настани. Заев само прагматично ги откочува процесите што претходната влада ги закочи, констатира коалицијскиот партнер на Заев Лјупчо Георгиевски во статус објавен на Facebook. На ваквиот статус се огласи и реагираше историчарот Србов, кој ги осуди искривените толкувања на историјата. Имаме држава, но и луѓе кои немаат национална свест и гордост. Србов вели дека науката може да биде во корист на политиката, а не обратно, и затоа ги повикува Димитров, Заев или Лјупчо да не се осмелуваат да шират дезинформации за историјата.